Почитувани, сигурна и стабилна иднина одсекогаш се приоритет на ВМРО-ДПМНЕ. Поседувањето на сопствен дом е гаранција за сигурна иднина на секое семејство и неговите идни поколенија. ВМРО-ДПМНЕ како партија која се грижи за потребите на граѓаните, во рамки на единиците на локалната самоуправа ќе се погрижи секој граѓанин да дојде полесно до свој сопствен дом преку проектот Стекнување на сопствен дом. Овој проект става акцент посебно на младите семејства кои сакаат да имаат сопствен дом, но немаат доволно финансиски средства. Со овој проект, ВМРО-ДПМНЕ ќе овозможи семејствата да дојдат до сопствен дом по многу ниски трошоци. Проектот опфаќа две компоненти. Првата компонента е единиците на локалната самоуправа да обезбедат земјиште за изградба на куќи. Ова земјиште ќе биде поделено на парцели, а парцелите ќе се даваат на јавна аукција по цена од 1 евро за 1 метар квадратен. Да, почитувани граѓани, 1 евро за 1 метар квадратен. Со тоа што ако еден млад брачен пар одлучи да купува земјиште, за 300 евра ќе може да купи 300 метри квадратни. Со тоа, младиот брачен пар заштедува од 20 до 50 евра по метар квадратен, зависно од општината во која живее. Имено, една парцела во нормални услови би ја купиле по цена од 6000 до 15.000 евра, а преку проектот на ВМРО-ДПМНЕ парцелата можете да ја купите за само 300 евра. Дополнително, младите брачни парови ќе имаат можност за ослободување од комунални трошоци, во зависност од нивните месечни примања. Со тоа што да потсетиме дека комуналните трошоци во зависност од општината се движат од 1 евро до 100 евра по метар квадратен. И преку овој проект, младиот брачен пар ќе уштеди до 30.000 евра во зависност од општината во која живее. Семејства со приходи во висина од една просечна нето плата ќе добијат 100% ослободување од комуналии. За оваа категорија на граѓани, земјиштето ќе биде дадено бесплатно. Семејства со приходи од една до две просечни нето плати ќе добијат 75% ослободување. Семејствата со приходи од две до три просечни нето плати ќе добијат 50% ослободување, додека семејствата со приходи од три до пет просечни нето плати ќе добијат 25% ослободување. Општината ќе има обврска од сопствени средства да обезбеди патна и комунална инфраструктура за граѓаните до овие локации. Втората компонента од овој проект се однесува за надградба на постоечки куќи. Предвидуваме ослободувањето и намалувањето на комуналии да може да се користи и доколку семејството сака надградба. Истите повластувања ќе ги имаат и семејствата кои што ќе се одлучат за надградба. Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ секогаш нуди решенија. Затоа и овој пат излеговме со решение кое ќе го примениме во секоја една општина каде што ќе ја добиеме локалната власт. Граѓаните пред себе имаат јасен избор. Дали се за успешна Република Македонија и за реални мерки и дела, или за лаги и манипулации на СДС. Граѓаните имаат јасен избор и на 15 октомври ќе му кажат не на СДС. Ви благодарам.